За да се надмине мрачната сегашност, треба да се гледа кон светлата иднина. Водејќи се од ова, Дукати реши токму сега да го представи својот новитет Streetfighter V4. На него долго се чекаше, но оправдано. Италијанските инженери успеа да спакуваат вистински супербајк моторцикл во нејкед издание. Десмоседичи Страдале V4 срцето од 1103 кубни сантиметри му испумпува 208 коњски сили при 12.750 вртежи во минута. Тие овој 178 килограми тежок моторцикл ќе го лансираат до небески височини. Дукати не дава бројки за перформансите, но еден податок открива многу. За него се заслужни аеродинамичните крилца што прв пат се среќаваат кај ваков тип моторцикл. Според тестирањата ќе му обезбедат дополнителна сила на прилепување од 28 килограми, но на 270 километри на час. Самиот дизајн на Ducati Streetfighter V4 претставува спој на импресивна убавина и исклучителна функционалност, заради што италијанците велат дека може да служи и за секојдневна употреба, дури и со сопатник. Доколку некој се воздржи да го вози така, ќе му бидат загарантирани погледите на сите покрај кои ќе помине. Максималистичките лед светла со атрактивен изглед и ниско спуштениот нос му додаваат екстра доза агресивност, предизвикувајќи возбуда дури и при самата поставеност на кормилото и комплетниот електронски пакет од Панигале V4. Емоции додава и перфектно вклопената инструмент табла, која заедно со Pirelli Diablo Rosso Corsa 2 пневматиците ја заокружуваат суштината на оваа улична машина со тркачки гени. Сликата за неа ја комплетира цената од 19.990 евра. За оние на кои сето ова им е малку, на располагање ќе биде нејзината S изведба, која Акраповиќ ја има олеснето за 6 килограми и засилено на 220 коњи. Едно сепак не може да се бира. Тоа е црвената боја со темно сива рамка и црни тркала.